Јас сум Медина Муса, имам 26 години и сум од Скопје. Со кошарка се занимавам од својата 6-годишна возраст, а од неодамна почнав да се занимавам и со боди фитнес. Моментално работам исто така како фитнес тренер. Голем предизвик е да се биде жена спортист во Македонија. Дневно пијам минимум 6 литри вода. Искрено, за сѐ си има време, доколку времето правилно си го распоредиме, може да се искомбинира и приватен живот и спорт, така да јас лично немам никаков проблем. На помладите генерации им препорачувам пред сѐ да бидат активни, сами лично да си го изберат спортот со кој тие што сакаат да се занимаваат, а понатака и на попрофесионално ниво. Пелистерка е спорт. Голема желба ми е да бидам спортски психолог. Сум била во многу спортови, и како тренер, и како спортиста, така да што и да биде нешто во врска со спортот, дефинитивно женски спорт. Песната која што највише ме мотивира е пред вежбање, пред теретана, Eminem, Till I Collapse. Внимание секако тешко да се дојде, со повеќе работа, повеќе труд, секако дека ќе се здобиеш со многу поголемо внимание. Патот до успехот дефинитивно не е лесен. Треба многу одрекување, многу дисциплина, мотивација, меѓутоа дефинитивно се исплати.